Нови проценки за поплавените семејства и потребата од хуманитарна помош денеска и утре ќе врши Црвениот крст од Струмица заедно со представници од Министерството за труд и социјална политика. Како и во изминатиот период од како се случија поплавите, Црвениот крст доставуваше до семејствата на кои водата буквално им навлезе во домовите средства за хигиена и дезинфекција, кебиња и храна. Оттаму велат дека нема да застане акцијата се додека не се установи точниот број на семејствата кој навистина ми е потребна помошта кој ти ја нудат. Еве вака, Црвениот крст реагира при вакви елементарни непогоди со тоа што по поплавите, по елементарните непогоди во првиот момент волонтери на Црвениот крст заедно со службите кои што се на терен, Дирекцијата за заштита и спасување, Центрот за управување со кризи, со работници од локалните самоуправи, градоначалниците и други институции кои што се релевантни за реагирање при вакви состојби, вршивме една наша проценка на тоа колку поплавени домови има, колкава е нивната штета и во прв момент, еве сега Црвениот крст, поправењето на овие списоци на поплавените домови, собира хуманитарна помош, се организира, собира хуманитарна помош во храна, хигиена или кебиња, која што во овие денови, исто така, на предходно, нели, по предходно извршената проценка, ќе им биде доделена помошта. До сегашните проценки на организацијата се дека 40 семејства им е потребна било каква помош, кој најмногу настрада во поплавите како резултат на изливање на речните корита. Пред да започне денешната нова проценка на Црвениот крст во Струмица, веќе имаше поделено 25 пакети со прехранбени продукти, 50 пакети со средства за хигиена и 50 пара гумени чизми и 40 кебиња. Во наредните денови се очекува и помош од националните друштва на Црвениот крст на Босна и Херцеговина, Србија, Словенија и Црна Гора, но и од Меѓународната федерација на Црвениот крст и фондот Црвена месечина.